И по 16 години солзи во очите на каменичани и непребол по бранителот Миле Јаневски Џингар, кој заедно со уште седум припадници на единицата Волци на денешен ден во 2001 беа масакрирани кај Вејце. За сопругата и синот на Јаневски, годините не ја намалуваат болката по сопругот и таткото. Сите велат дека времето лечи сѐ, дека времето ги лечи болките, но лага е. Раните остануваат и никогаш не зараснуваат. Болката останува иста и после 16 години. Каменичани по 16 години немаат одговор на прашањето зошто загина нивниот миленик Миле и неговите соборци. Жално. И тоа многу жално. Човек дојде да загине без причина, без ништо, тоа е жално за нас. Ја осеќам многу длабока болка само во себе, во душата и за нашиот македонски народ, што ова младо момче го положи живот за да брани нашата држава, Република Македонија. Пред спомен обележјето на Миле Јаневски Џингар во Македонска Каменица се поклонија неговите роднини, сограѓани и колегите. Денеска, 2017 година, значи, после 16 години, повторно надвиснуваат некои, така да речем, некои тажни моменти. Не дај Боже тоа 2001 да се повтори. Меѓутоа, како и да е, еве, ние, нашето здружение Ангелот на слободата, сме повторно тука да дадеме почит на хероите од Вејце, на нашиот Миле Јаневски Џингар. Каменица со низа активности го одбележува денот на загинувањето на својот херој. Општина Македонска Каменица, како мала општина, нема многу херои. Нашиот херој и нашето име на Миле Јаневски Џингар е херој кој што го чествуваме и кој што мислам дека ќе се чествува во иднина. Ние како локална самоуправа со низа мерки и активности придонесуваме да го величиме името на Миле Јаневски Џингар и да го почитуваме во секојдневното функционирање на локалната самоуправа и на институциите. Каменичката гимназија, каде учат 160 средношколци, денеска го одбележува патрониот празник.